192. Ало, добар дан. Ти си 192. Ова е грешка, извини. Ви ли сте полиција? Да, господине, повелете. Е, па слушај ова кој е, дете. Гледам те млад си по зборење. Абре, ја тој, уедон како рит ли е, што ли е, риче, поголем рите. Како мако да се изгуби, еј. Залутамо тој, ете, со комшу, со говедо, идемо и никако пут да га најду. Чекајте, господине, куде се наоѓате ви тачно, знаете ли? Ама, дете, ја да знам куде се тачно наоѓам, ја ќе си иду по пут, не знам, изгубени смо, еве, ти пробај од тамо да ме оправиш. Чекајте малце. Еве, најдеве на GPS. Значи, господине, слушајте ме ова кој. По тој путче што сте ви сега, продолжите да идете право. Чим дојдете на крај на тој путче, ќе видите две едни ритчиња. Куде тие ритчиња, завртите десно и ту има еден стар селски пут, само право надоле треба. Ама, кажа ти, како тој по тој путче надоле, не мож да иду надоле, со комшу сам, со говедо, значи не бива, не може такој. Ако може некако другше да ме оправиш. Е, па сега, господине, ја тој сваќам, ама утепајте го стоку. Најважно од све е ви да се спасите. Значи да утепам стоку, викаш? Утепајте го стоку, да. Е, па добро, чим викаш ти да утепам стоку, ќе утепам стоку, ја после пак ќе ти се јава, ако ли? У реду, господине, пријатно. Ајде, пријатно. 192. По тој путче нагоре, после па надоле. Полиција, повелете. Ало, па сам ја од прегаска што се јавја. Што се изгубимо со овој. Се како кажа, што да праву? Чекајте, ви го утепасте соку, нели? Утепа стоку, да. Е, сега по тој путче право, само продолжите надоле, ама појдите одма, затоа што више се стамнуе и нема да стигнете. Ама не можу одма да појду, како тој одма, па треба комшу да га закопам. И за неа 40 години сме комшије. Во животот променив многу работи. Ги менував и девојките, се додека не ја пронајдов вистинската. Само едно нешто не сменив и беше секогаш до мене. Сано, мојот најдобар пријател, кој дури и мислењето ми го освежува. 30 години Кватро. Квалитет кој не се менува. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Мене, Ставре, не ми е јасно како може да биде некој скржав. Не ми улаза у глава и готово. Што бре, тебе има да ти улази или да ти искача бац стојко? Има си такви луѓе скржави. И има и поскржави, да знаеш. А тој ти зборувам, бе. Зашто луѓе не се опушти, бе? Не се развесели, бе? Па еден пут се живи, бе, Ставре. Е, тој си грешка да ти кажам. Еден пут се само умира, а свакдан се живи. Има, бре, луѓе, водив си ред, како мене, стискав си се. Да се стискам? Да. Никад не сам се стискаја. И не сам био скржав, бе. Па ти куде мене знаеш и што е било за Нову годину, бе. Лудница. Ајде, море. Па лудница, нели, у Демир Хисар или у Бардовце тамо, откуде са куде тебе? Абе, не терај шегу, Ставре, озбилно ти викам. Ти знаеш ли како е било убаво куде мене за Нову годину, бе? Луѓе опуштени, весели, радосни, абе, пиев, пушив, играв, една музика, ечи. Знам, знам, чуја, цел ноќ имаше гласна музика, што самцува? Па тоа од куде мене е ишло, Ставре. Враќам. Ама, луѓе, ти знаеш ли што е? Едење, пиење, пиев, пушив, веселив се, па ја ги отворив едно време џамови да се излофтирам. И што прави кад отвориш џамови? Исто пиев, пушив, играв. Додуше, помалку играв, повише се тресев. Ладно беше. А, ладно. Ладно, летоска под ладовину, сак зима, бре, студено, баце Стојко. Зашто кладемо? А едење? Едење? А? Едење и пиење пуни астали, бе. Можеш и само да едеш и да пиеш. Можу, ама не си ми викаја. Кој ти беше на гости, а? Па на женову и нову роѓаци, подалеко малку роѓаци. Они си донесева и едење и пиење, ама такав си беше договор, Ставре. Кој што си еде и пие да си донесе. Бре, бре. А ти што даде? Како што даде? Па ја даде просторија за дочек, бе, за Нову годину, малку ли е? И не си скржав после. Бре, ама си се претргнаја, бре. А тој што не ги тера да се собував и да носи пресобуќу, а? А тој, додуше, зима по 100 денара од човека за тепис и прање. Ма не е многу, што? Ете, и па викаш не си скржав. А ти што, бре, ич немаш теписи. Та бе, кад е веселје јако, кој ти гледа теписи, бе, па ти? Јако, јако, бога ми, слушаја цел ноќ, негде до 5 сабајле ти седева. Абе, они сакасва да си идев још у еден. Ладно, отворени џамови. Него, ја ги пушти кучиња, они одма кад дојдева. И после док да ги приберу, бидна 5. Ете, ја викам, домаќини не си скржа, да. А ево кој што ми викаш такој. Да те прашам, еве, на пример, ти да имаш два стана. Би ли ми даја еден на мен? Да имам два стана. Еден на тебе обавезно и тој теј поголем. А да имаш две авта? Дај ли ми едно авто на мен? Две авта да имам? Да. Едно. И тој жуто, новото ќе ти го дам. За тебе едно сигурно да имам. А да имаш 2 кила ракија, дај ли би ми 1 кило ракија на мен? Е, тој не би ти дај. Зашто? Е, па затоа што имам 2 кила ракија. Ете. Ете, и после викаш не си. Скржле си. Ја скржле? Да. Како бе скржле? Па еден стан ти даде, бе, и тој поголем, бе. И авто ти даде, тој поубавото. Скржле. Девојченце у градинко, 4 годинке. Едно плаво косиче, кике на њума. Едни модри очиња само трепка. И го вика на васпитачко: „Тето, тето, ке сакаш ли ти на мене да ми помогнеш да ги облечу чизмичке? Ја не уму сама.“ Еј, васпитачка ке се стопи. Како нема да ти помогне, тета, злато, оно. Одвај се некако наведнуе, почиња, тегли тета, гура дете, пишка тета, пишка дете. После 15-ина минута исправља се, вика: „Готово, злато, тетино.“ Овај пак го тегли. Трепка со очиња: „Тето, тето, на мене ти си ми ги облекла наопачки чизмичке.“ Погледне тета, стварно наопачки, ту, одвај се па наведнуе доле. Тегли тета, тегли дете, пишка тета, пишка дете, па пројде 15-ина минута, чуе се куде свири некој од надвор, татко ти, ти, чека га дете да му га пратив. Ајде, некако облече му ги чизмичке, па се исправја, вика: „Готово, злато, тетино.“ Вртите да си појде и па дете: „Тето, тето, кажи злато на тето. Па овој не су мои чизмичке.“ Слабо, колега, слабо. Ајде да пробаме со последно прашање, бидејќи до сега не ви одеа најдобро. Очигледно дека не сте се спремиле доволно. Ама, професоре, и јас се спрема. Сте се спремале, ама не сте се доспремиле. Тоа се два различни поими, колега, и ве молам да внимавате на терминологијата. Да пробаме, значи, последно прашање за шестка и тоа од семејно право. Може? Може, да. Вака, значи, дали, доколку пристигне писмо за жената на домашна адреса, а таа во ист момент не е дома, дали мажот може тоа исто писмо да го отвори? Да или не? Да, професоре, може да го отвори, ама нема храброст да го отвори. Награбусаја. Или нафркнаја. Знаеше да го награбусам кај ќе приметеше мајка ми дека во га нема црн конац за крпење на чарапе на татка ми. Ја се правдаше дека нено другар ми даја два листа од средину на тетратку за ветушку, а јас сам морае да дам конац. Нафркнеше го кад не земеше клуч од дома, а мој на гости, па ги чекам на слубички пред зградот до 12 ноќе. Најважно е дека го надрљаше кај ќе ме чуеше мајка ми преку прозор дека збору безобразно или пцую некого од мал. Правеше ми се чекушу пред улазни врата со сукаљку и ме клчеше со сњума по коски и рскавицу. Све су тој дечји болести и увек се со задоволство присеќам на нив. Сак не ваља, кај ќе го награбусам со срату за кредит, нафркну го со скамату за ту исту рату и надрљам го кај ќе дојде извршител за неплатени рате. Ту, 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 ту. Не дај Боже. Ете, еднога другара што имам, ако не е поглуп од мене, па ете. Завика ми, фати го жену у кревет со комши, ха, будала. Викам, ти ли? Не бре ја, он е будала, работи туѓу работу. Ха, ха, ја не можам своју да си го завршам, а они на туѓу се нафатија. Ха, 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 ха. Будала, да, викам, будала, ама жене па еш повише, мајко. Ма ем викам дека сви мушки су исти, ем пашвалери фаќа. Не су ми јасни. Оно и не верую дека некад ќе ми биде јасни, ама ако сви мушки су исти, онда постои две врсте на жене. Оние што много зборив и оние што не престануев да зборив. Да. А другога другара, па што имам? И он се жали. Вика, ја па и си нема среќу со жена. Прва ме остави, а друга још не ме. Па си мислу, бре, како бре ове може две жене, па још и треќу ќе тражи. Ја бре не можу ни три желје да смислу, а не па три жене. Не дај Боже да фату златну рипку. Ќе се избрукам. Ете, една оној пут, пред МТВ, у Скопје, вика, е, ја можу да ти исполну желју и да ти направу свашта што твоја жена не уме. Може ли мекице, викам ја? Она ме погледна, погледна и си отиде. Бре, па мекице потражи, не потражи нешто друго па да го увред. Свашта. Па ја специјалитет никад не ни тражи. Аха, јок, куде мене специјалитет на куќу е вруќ шамар. За тој едо што ми даде. Да, еден пут, три пут еде еден исти ручек. Па још ми и кажа, што си до неа, тој си еа. А ја ќуту, ама еду се однутра. Ама ете, па ќуту. На час професорка. Предава, предава, предава и едно време гледа га Зоки, не го прати. Немиран, свак час он нешто разговара, не го слуша. Увредливо за њого. И нервозна. Зоки, стануј, стане Зоки. Ајде да ми кажеш одма, кој го е напишај Буре Барут? Зоки вика, не сам ја, професорке, живи све. Нели си ти? За уво, ајде кој е директор. Води га по ходници, ама проваѓа покрај главен улаз, а тој па полицаец се погоди, оние што чував школе, нели мора да се врткав да не прави некој беље. И вика, професорке, зашто га водиш ти овој дете за уво? Како зашто? И ја га прашую, кој го напишај Буре Барут? Он вика, не бија он. Што вика? Не е он. Вади тефтер полицаец. А ви на кога сумњате? А? Ах те бре, мача Стојко, та се разлупаја, ту што ја лупаш, 2 сата те чекам. Нели се договорисмо да сриѓам у гражу ќе дојдеш. Ја сам туј работу 2 сата. Извини, Ставре. Извини. Абе, беше да подигну пензија у банку, многу ред тамо. Гужва и некоја компликација искочи. Ајде бре, жив ти се, кажи ми што баш у банку може да се искомплицира, а? Абе, гледај, забравил сам го личну карту да го понесу. И онај службеничка тамо не ми го дава пензија без личну карту. Разбираш ли? Разбирам, многу разбирам, ама не разбирам како бре, баца Стојко, успеа без личну карту да го подигнеш пензија, баш ме интересира. А, бре, Ставре, на те замо се тамо со тој службеничку. Па во текна вика, ти, чиче, на мене си ми млад за пензија. Ја викам, не сам, она вика, млад си. Ја викам, не сам млад, стар сам. Она па вика, млад си. Па на крај вика, чек, вика, да виду нешто. Ај раскопчај кошулју да виду нешто. Бре, и што виде? Е, па виде, бе, Ставре, бели влакна на груди. И вика, чиче, стварно, ти си за пензија. И ми го даде пензија. Така ли ти вика? А, бре, баца Стојко, па ти да се раскопчај и надоле. Па она, бре, инвалидску пензија ќе ти ја дала одма. А не, инвалидску пензија што сам работаја у Германија со године, си го зема у пошту. Тамо немаше никакав проблем. Бре, Да. Што сакаш да кажеш сега, дека ти си работај у странство? Ја, ја, натурлих. На кога, бре, ти ја, ја да туриш? Признаеш ли ти ја, ако се наљуту, што све можеш да туру, а? А, бре, не разбираш, Ставре. Ја ти збору на немачки, а на немачки тоа значи да, да, стварно. Стварно? Бре, бре, бре. И баш ме интересира, ако е стварно, што си ти тој работаја у Немачку, а? А, ја сам работаја у Немачку, Ставре, на бауштел. Граѓевина е тој. Па на бауштел, што да не те стави случајно чиновник да бидеш, кад немаш школу, бре. Сигурно си макнаја цигле и тамо што друго мешаја си малте. Е, ја сам у Немачку работаја само фини работе. Ја сам тамо бија помоќник машиниста. Ајде, море. Да. А на кој ти машинерiju си бија помоќник? Па, на машина за мешање малтер. Јас и тамо само стављам песак, цимент стављам и додавам од време на време воду, машина сама си тој работи, ја, ја. А, ја, а тамо ли ти научи немачки? Ја, ја, натурлих. Ја, ја, е, па и ја научи. Ја бите. Замоли ја сас убаво, ако неќеш сас лошо, сега да се пресоблечеш на брзинку, да земеш овој четку и да го сриѓеш ти граж. Ја отиде да одмарам, бац Стојко. Ја, ја, ама чекај малку. Сам ли да го сриѓам гражу? Ја, ја, натурле. Е, па што се чудиш? И ја учу брзо. Ајде. Негде пред овие локални избори ми се јавија другарче од провинција и прашуја, знаеш, како е куде вас, вика? Куде нас, вика, одлично, вика, што имамо еднога кандидата, вика, обеќа, вика, ако добие, случајно, на овие локални избори, вика, прави еден огромен супермаркет, куде што ќе е све, вика, веродостојно. И ја, да, да, добро, нема проблем. Пројде ова избори, пројде еден месец, па се јавија другарче. Еј, како е ово, оно, тебе, викам, добро, куде вас, како е, викам, ја. Доби ли оној што обеќа супермаркет голем? Да, вика, доби, и га направи, вика, супермаркет. Ја веќе два-три пати иду. Што збориш, бе? И каков е супермаркет? Абе, веродостојен, бе, вика. Да се изначудиш, бе, вика. Улегнеш онамо куде што се продава воќe и поврќе. Абе, мирише на банане, на јабуке. Мирише на зелче, бе. Абе, ја викам, да, добро. И куде нас мирише на зелче. Вика, друго, улегнеш да купиш чедр. Абе, оно грми, вика, од сви страни. И прорасуе по некоја капка, вика, киша. Ајде, бе, ја. Не му веруваш, знаеш. А што, млеко кад купуеш? Он вика, млеко кад купуеш? Чуе се, бе, вика, мукање на краве, му, му, сено, вика, околу тебе. И мирише. Јајца, вика, кад отиду, вика, да купу. Кажа ти два-три пут сам ишија, вика. Отиду да купу јајца. Абе, чуем се кокошке. И мирише на сланину и на пржени јајца. Ја викам, ајде. Тоа, вика, стварно. Е, куде што се продава тоалет хартија више не иду. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Газда! Колку ја газат толку ти домаќин. Кажи, мајсторе, кажи! Дојди малку. Слушај ока, ќе купиш едно 10 штекера. Од куде? Било од куде, не е важно. И ќе земеш едно 50 метра кабел. Било од куде? Како бе од било куде? Не од било куде, па се струја ли да те утепа? Од Кабелко ќе земеш. Од... Ај, ај, мајсторе, ај. А, мајсторе. Е? Од Кабелко. Е, од Кабелко, Кабелко, ама дебелко. Е. Глеј. Фабрика за инсталациони кабли со врвен квалитет. Кабелко Мак, Куманово. Е, мајсторе, бе, свети унутра, еј! Добро бе, да те прашам. Прашај. Зашто водиш инат? Ја? Тераш инат. Зашто? Е, па и ја викам зашто. Абе, зашто си му на твое куче дае име Црни, кад оно е бел? Ха-ха, тој ми е од комши, бе. Негова жена, па знаеш како се вика? Лепа. Он го вика Лепа. Добро, што има везе жена со куче? Е, жена с куче нема везе, ама има жена везе с име. Хе, он го вика Лепа, а да го видиш, бе, братче, она ружна како ноќ. Ама ти сакаш да кажеш дека тоа има исто везе како, на пример, на мој жено што се вика мајка Добринка. Исто така, исто. А на твој жено мајка како се вика? А, она се викаше. Не, не се вика више. Вика го Господ њемо. А, извини. Бог да го прости, не сам знаел. Бог да го прости. Абе, и ќе умре жена, бе. Абе, у денешно време поише ќе живиш од сиду, него од овој пензија. Извини, не сам знаел. А ти многу ли си потресен? Па, многу потресен. Гледај, сакаја бе да е жива, бе, саконо, тој е тој. Она, кажу право, таква беше, све знаеше. Све знаеше, сирота, само не знаеше кај ќе умре, не. Бидна, умре. Е. А сакаја би да е жива, поштено сакаја би многу да е жива. Ајде, сакаја. Е, па ти ќе си прво у историја на домазлък, то ест зет што живи куде бабо, да сака баба му да е жива. Зашто да е жива? Е, како бе, зашто, многу сакам да е жива и да го виду како ќе се понаша тако е затворена у топломер. А ја надвор. И да виду дали ќе збори нешто. Е, ти кажу, можда си у право, ти кажу. Овај мојата па кад ќе дојде дома куде мене. А? Ја од зор не стављам маску преку устава кој. Него? Од што сакам да го гледам. Маску го стављам преку очи. О, кој? Да го не видиш. Да го не виду. А чекај бе. Па ти сабајле кад бесмо да купуемо доручок, носеше го маску преку очи. Њум да не го виде. Ова кој го носеше? Да. Зашто? Ама носеше го такој затоа што неќеше да га гледам бурек. Зашто? Разбирам, разбирам ја, Баце Стојко, ама едно друго, едно друго бе, како бе, што ми е? Ово е една, за, Ништо ти не, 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 љубим ништо. Ти фацу. Љубим ти фацу. Не, не, он си гледа натаму од зидови. Не е проблем. Затоа што на твое куче си му дае име. На твое уче, куче, На куче, твое куче, чуче, чуче, чуче. Абре, она вика, ти си чиче млад, да земеш стар, ќе кажеш. А, ти си сакаш да си чиче дадеш малце. Млад, стар, да земеш пензија. Може? Јас се утепа глумејќи. Акција. Чекај. Чекам га да каже акција. Баш ме интересира ти како, што мога, а како успеа да го подигне, разбираш ме ти мене. Како, чаба, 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 кебаби. Затоа што на твое име си му дае куче. А, Ладно летоска под ладовину. Сак студено, бре, Ставре, зима. Ставре, ти си Стојко, бре, јас сум Ставре, што ме викаш Стојко? Ама, професоре, јас се спрема. Сте се спремале, ама не сте се доспремиле, бидејќи телефонот ви звони, колега. Очигледно. Па куде сак ме најдесте? Стискав се. Стискав се. Е, па зашто де? Зашто си му на твое име? И сак све име така да га мисле. Идеме даље. Како ја што се смеа за око. Како за око што беше? Око, мое црно око, мое црно. Идеме. На три, четири.